За разлика од автомобилите, на производителите на камиони добро им оди. Така Volvo Trucks се пофали дека 2022 година им била рекордна по повеќе основи. Вкупно, ширум светот се испорачани преку 145.000 камиони, што е зголемување за 19% и најдобар резултат во историјата. Од компанијата наведуваат дека во сегментот тешки камиони го имаат зголемено своето пазарно учество во дури 41 земја. Посебно се горди што во Европа држат 18,2% од пазарот, што исто така е најмногу досега. Во Северна Америка стигнаа до 10,8%, во Австралија 17%, а во Бразил станаа пазарен лидер со 24,6%. Заслугите за ваквиот пораст ги припишуваат на новите производи прилагодени на барањата на купувачите и професионалната сервисна поддршка.